му гравити. Зашо, бе? Златко, дали ти имам на линија? Се јавуваме директно од Кичево, тука има голема прослава, се избира за градоначалник, се нема што да се избира, веќе се избра новиот градоначалник од партијата на ВМРО-ДПМНЕ, кандидатот Иван Митковски Топе. Сега ќе збориме два збора, три со него, како ја прославува он победата во Кичево. Господине, со среќа нека ви е, два збора на кратко, значи Лаца снима во линија за Сител телевизија, на кратко интервју за вашата победа. Пред се им се заблагодарам на Кичевчани и на Кичевчанки што го дадоа мојот глас за мене. Тие не го дадоа мојот глас за мене. Тие го дадоа гласот за подобро, за посветло Кичево, за лека. И нигде тоа. Дали ќе направите слика? За слика каква што заслужува Кичево. Ако ја нема сликата, бај ќе нема слика, не е битно. Даје! Ако нема слика, битно е тон да има. Ако си спиеш шамаце, ни слика ни тоа нема да имаш. Ами добро е, се забавувате и пред се, дали ова, како што навери вашиот портпарол, вашиот месија, вашиот водител, вашиот господинот Никола Груевски, за скромни и кратки прослави. Ова сакам да му го пренесам од центарот на Кичево, значи преку Сител телевизија. Господине Груевски, тепавме во Кичево, победивте, господине! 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 Да. Тоа беше од градот на Кичево, од Кичевчани и од Кичевчанки, бачички во главно кажано. И со вас назад во студиото. Фала, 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 Кичево, фала, Кичево. Б, Б, Л, О!